Почитувана директорке, одите веќе во крајност. Вие сте лекар. И многу добро знаете што зборувате и што зацкривате. Никој овде од пратениците, јас сум лекар стоматолог, но голем дел не се од медицинската фела, ниту претходната директорка, ниту вас, не ви рекоа дека треба вие да знаете за аплицирањето на терапијата. Но вие треба да исконтролирате зошто не функционирал стручниот колегиум на клиниката. Зошто немало протоколи, патеки, насоки? Зошто не се постапувало по протоколите за малигни болести? Зошто се оставало да се случува злоупотреба со биолошката терапија? Зошто се исклучил КАТО системот, кој функционирал добро? Ама требало да проверите, а не вие од 2022 да проверувате. И баш ме интересира колку е задоволен министерот со извештајот 2022 и што ќе открие за случајот онкологија извештајот од 2022 наваму. Ништо. И вие тоа го знаете и затоа така правите. Само да ви кажам и да ве запрашам. Министерот, екс-министерот Беким Сали кажа дека откако побарал и добил оставка од директорот Васев и почнал процедура околу испитување на ингеренциите на организацискиот, економскиот директор Нухии на клиниката за онкологија, го цитирам, тогаш започнаа политичките притисоци врз мене. Дали, прашувам, врз вас има било какви притисоци за да не чепкате онаму каде што има проблем, односно да правите контрола само од 1.1.2022 година? А никаде не е посочен тој период како проблематичен. Никаде. Може би имало некои недоследности, недостатоци, но големите проблеми се во периодот од 2018, 2019, 2020, 2021 година. Кажавте во вашето излагање, кога сте ги прегледувале документите, кажавте дека терапијата во одреден период се одредувала само со потпис на директор, што секако ќе се сложите не е законски, спротивно на закон. Само го нотиравте тоа како принцип на работата на претходниот, на тогашниот директор. Ве цитирам, запишав. Принцип на работата на тогашниот директор. Што кога веќе сте утврдиле дека принципот на работа е кршење на законот? Овој принцип на работа е работа спротивно на закон. Што сте утврдиле вие и што презедовте? Благодарам.